Во секој случај, бесправното градење подлежи на градежен инспекцијски надзор. Тоа е надлежност на општините и одговорот дека општината немала градежен инспектор не е доволен, за тоа би требало да се извести и да направи надзор врз таа општина Државниот инспекторат за локална самоуправа. Во секој случај граѓанинот треба да поднесе до општината, која што секако мора да има донесено прописи и да работи по нив во врска со урбаното градење. Во секој случај и може да постои и кривична одговорност на оној што бесправно гради, зашто треба да се поведе соодветна кривична постапка.